Јас сум Дестанова Рагбет, живеам тука привремено. Ни куќа имам, ни јадење, ни пиење имам. Ете, вака на, не, нигде не работиме. Не. Дали сте побарале негде работа? Баравме, никој не ни помогнува ни за работа, ни за ништо. И така. Кај градските татковци во градов некој, Ништо, се барат школо, моло, такви работи. Да. А децава се ваши сите, да, така, наши се со сопругот? Да. Малолетни дечиња, за нив некаква помош дали зимате за трето дете? Не зимам ништо. Зошто, од која причина не зимате? Дека не ми се следувало, порано. Не, нема врска. Децава, нели, дом се и затоа не ми се следувало. Аха, имате други дечиња во дома, а да вие се оставени на милост и на немилост, така. Добро, а куќава е ваша од свекор, од свекрва? Не, ова е од комшиите куќа, они не се тука, они се привремено у Германија си живеат. Така, значи времено живеете. Да, привремено живееме. Имате некој договор писмено договорено? Ништо, ништо, ништо. Од жал им дава така да живеат. Значи вие можете уште утре да испаднете на улица. Секој момент, секој момент, да. Немате ни друго ваше кров над главата, немаме. Ете, воа е се напред, назад, воа е. Значи вие можете уште во понеделник да бидете на улица со децата. Да, така е. И да се борите за живот. Немаме ни куќа, немаме ни ништо, ете вака живееме како што гледате. Што мислите, зошто не се нашло до сега, не се нашло работа? Зошто немало кој да не држи од рака? Вака, активисти негде, па ви Одиш помош да бараш, никој не ти дава. Одам во социјалното да си барам куќичка и тоа не ми даваат. Викам едно старо да биде, баре да се пикнеме главата и тоа не ми го даваат. Социјални станови, дали сте пробале таму нешто? Немало, за нас се немало. За вас немало, така ви е речено, така. Така е. Нешто вие да имате да... Како се снаоѓате со огрев, со храна, како се снаоѓате? Дај да ги информираме. Храната, сега ќе ти кажам. По шумите, оди, си избира дрва. Си избираме. Ја понекогаш на трго носам дрва. Ми дозволува да помагам таму ѓубриња и фрлам. Старата си зимаме привремено нешто јадење, храна, е така. Од комшиите некој овај ќе даде, некој тој ќе даде нешто. Така минуваме. И така ден за ден го поминуваме. Некој свари ќе даде, некој друго ќе даде. Полека бе, сине, полека бе, сине. Некој друго нешто ќе даде и така живееме ние. Така, само во оваа соба, тука готвите. Тука, се тука. Готвите. Се е тука. Вода немате, кој што гледам, водата ви е во дворот. Немате ни вода, перете на рака. Струја немате? Немаме струја, струјата ви е позајмена од комшиите, само едно кабелче. Само едно кабелче. Ништо немам. Ето, тоа е тоа. И вака, што би Што би сакала да кажам, барем некоја куќичка старо било, барем наше да е, никој да не ме брка. Така. Вие деца по патиштата да не останат, момчето да не некоја работа да се најде. Е, тоа е основно. Е, тоа е Значи, ако имате најубаво. Значи, работа ако имаме, значи се ќе имаш. Ако немаш работа, ништо немаш. Да. Ако влезе на работа, он што Ја би сакала да вие деца се да купувам, се да си има, па и она ќе се вработи, така, па нормално. Подруг живот има, а сега вака никаков живот. Еден член да работи од куќата, побо ќе биде. Нормално, секако дека тоа е и стаж и Ни свекор ми работи, ни свекор ми работи, никој не работи. Претпоставувам дека немате и здравствено осигурување. А, тоа си го имаме ние. Како си го имате? Преку заводот за Социјалното, од бирото, бирото, тоа го имаме. Али ипак па лековите, па со пари ги купуваш. Значи, тоа не е тоа како што треба. Ако нема, ќе си трпат ли болки. Еве, види, сите со сипаница, не можам да ги однесам. Деца сипаници има. Анџак за храна гледаш. Нема пари за пудра да скупи, тоа што си за лекови. Добро, госпоѓо Дестанова, јас ви благодарам многу. И вас ви благодарам. Ми беше мило што вака јавно сакавте да го кажете тоа. Јас ви посакувам секоја среќа. Значи, многу бедно живееме. Најбедно ние живееме, мислам дека во градот. Има многу случаи како вас, меѓутоа вака четири дечиња до сега немаме сретнато, нека ви се здрави и живи. Ова ќе биде, мислам, објавено да видат сите луѓето во Македонија. Значи, во се молиме многу, дека е стварно бедно. Се молиме на 21-виот век, дека уште се живее како... Се молам на сите, нека ни помогнат. Нека помогнат, било со куќа, било со стан, нешто. Значи, основно вас ви треба работа за вас, вие сте млади и можете да работите. Можеме, можеме. Што е од наша страна, ќе се потрудиме да достигне до душите и до очите на секој граѓанин во Македонија. И ви посакувам секоја среќа. Господ да чуе. Се најдобро. Господ да чуе. Се најдобро. Да ни помогнат. Се гледаме за подобро време.